Утринава имам ексклузивна можност да ве запознам со животната, но и професионална, несекојдневна приказна на мојот денешен соговорник Зоран Стојановски, кој што последниве години се занимава со многу интересна професија. Зоран е човек кој што ги сака и ги познава македонските вина, кој што прави одлични фотографии од истите и кој што изнаде многу интересен начин истите да ги пласира на секаде ширум светот. А познат тоа е дека Македонија на вистина има врвни вина. И кога таа приказна ќе се спои со неговата креативност и уметност, добиваме нешто што светот го забележа. Зоран, како започна вашата винска приказна и спојот на вашата љубов кон вината и љубовта кон убавата фотографија? Добро утро. Се занимавам со ова последните 5 години на социјална мрежа и Инстаграм. Во мојот подрум најдов на 50 стари шишиња што ги имам од времето кога работе со вина и пијалоци. Имав голема збирка на вина во тоа време и ги оставив во подрум. После толку години ги најдов и почнав да ги постирам на социјална мрежа Инстаграм. Не знаејќи што ќе биде од тоа. Така да почнам и се јавуваат луѓе од целиот свет, од Америка, од Франција, од Германија, прашувајќи ме за вината. Имав за моја среќа, некои од тие вина се многу ретки во светот. Моментално така да секој сака да ги има од нив и ги бараат од мене. Но ја не ги дам затоа што се мои лични ќе си ги чувам вечно, до крајот. Зоран, на фотографиите на кои што ги презентирате вината, секогаш се забележителни културно-историски споменици, што се дел од нашето поднебје и од нашава земја. Колку тоа ви помогна да ги афирмирате македонските вина и да станат истите видливи за светската јавност? Да ви кажам искрено, голема инспирација добивам од нашите културно-историски споменици и од нашето културно наследство. Тоа културно наследство треба да се пренесе во светот и еве можност преку вината пробувам да го пренесам во светот за да луѓето видат кои сме, што сме и да дојдат да не посетат. Така да на најубав можен начин го правам тоа и добро е прифатено во светот. Сите ме прашуваат што е ова, што е она, пример за големата мајка дека е прво неолитско божество од пред 7000 години или пак за Адамот одговорлево, потоа за Скопската чаршија, за Камениот мост, за Калето, за Охрид ме прашуваат, прашуваат за многу, за Кокино ме прашуваат, значи за многу места ме прашуваат. Така да и императоров што е Јустинијан исто и за него ме прашуваат. Како е можно да е роден тука, не знаат дека е роден на 20 км од Скопје во Таур, знаете. А римското право се базира во правото на Јустинијан. Ден денеска функционира во светот тоа право. Добро, како ја добивте целата идеја? Со оглед на тоа дека не сте се занимавале професионално со фотографија и со презентирање нистата на социјалните мрежи, а некако многу лесно, по некоја интуиција ваша, предпоставувам, најдовте пат како да го правите тоа на многу убав начин и истиот да биде забележан и прифатен ширум светот. Знаете што, луѓето бараат приказна. Значи, јас им нудам приказна преку моите слики. Значи, нема голем текст, тоа е мал текст, меѓутоа сликата говори само по себе. И онда прашуваат и ве забележуваат. Видете, под овие 20 следачи што ги има, може за 10 и не знаеле дека постоиме како држава. Јас исто им кажувам кои сме, што сме, од каде сме и што правиме. Така да и ги канам, словно, доаѓаат, многу мина дојдат тука, се поздравија со мене, на пропатување ќе дојдат, ќе се видиме и ја запознаваат нашата држава. Вие сте всушност и вински фотограф, и вински промотор, но и промотор на нашата земја и консултант. И соработувате со многу земји ширум светот, со многу странски винари, секако и со домашни винари. Да ни кажете нешто повеќе за таа соработка, како всушност реагираше светот на вашите први објави? Пред едно 3 години ми се јавија првите куќи од Франција за покажавајќи интерес за нивните вина и шампањци се најдат на мојата страница. Така да, првиот што беше Оксо Шампањ,
нив им ја водев страницата 3 месеца, така да беа презадоволни од начинот на кој што ги представував во светот. Исто направив неколку наградни игри, како за Оксо и за други, на светско ниво, кои помина одлично. Сите беа задоволни, така да и јас бев презадоволен од ова што ми се случува. Така да после се јави друга француска куќа за шампањ, па трета, четврта, па ми се јави од Тоскана, италијански винари, исто да ги сликам. Сите сака буквално да бидат присутни на мојата страница. Зашто, што, како, од понатаму ми го кажуваат. На почеток ми знае што се случува. Јас си терав така, сликај, постирај со наши културно-историски споменици, македонски, на секоја слика. И дури на една наградна игра што ја правив за Шато Луден, прво розе извадено у Франција од таа винарија, со наш културно-историски споменик. Значи, позади Гевовец стоеше тоа. Така да, секојаш гледам да го форсирамо на нашето, што е тука македонското, да знаете. Покри секоја слика. Така ми се јави од Германија, работев за едно од најпознатите визби во Германија. Имав чест да го сликам нивното бело вино кој имаше добиено прошлата година или предпрошлата година на сајмот во Чикаго златна медаља. Така да, јас ја имав таа чест да го промовирам виното на мојата страница. Исто сега да ви кажам и за Капезана, тоа е италијанска визба, многу позната во Италија, која последните години добива многу награди низ целиот свет за тоа не едно, него четири врсти нивни, добиваат за најоргански вина во светот. И исто така, прошлата година сајамот во Верона, мојата слика што беше сликана за Капезана од мојата тераса во Скопје, беше прогласена за најубава слика третиот ден на сајамот во Верона, да знаете. Иако беше сликана од мојата тераса. Да. Сега веќе кога ви се отворија овие контакти со многу винари ширум светот и луѓе кои што се занимаваат со винскиот бизнис, какви се вашите согледувања за македонските вина во рамки светски? Колку постои интерес за македонските вина и за нашите винари? Да ви кажам искрено, имаме многу убави вина. Многу квалитетни вина. И убаво би било нашите винари да се присутни секаде во светот. Министерството за земјоделие ми даде доверба кој вински промотор да промовирам некои од нашите вина и винари, меѓу кои се Лазар винарија, Несторовци, Пуклавец, Македонија, Брзанов, Сарика винари, Иванов, Венец и така натаму. Има и други. И сега гледам уште по-добро да ги представам сите ние, затоа што од големо значење да го представите на вашето што го имате. Значи, сепак сакам нашите вина да бидат присутни во светот секаде. Затоа што стварно имаме квалитетно вино. Верувате дека имаме одлично и квалитетно вино. И треба да се презентира и секаде, било каде, преку разни настани, преку моите пријатели што се блогери, инфлуенсери во светот, сепак тоа е во топ 100 у свет сум со винските инфлуенсери, така да со нив можеме све да правиме. Значи за 24 сата верувате дека може било кое вино или било што да се представи на целиот свет, да знаете. Имаме квалитетни и убави вина на македонско тло, а ако се искористи ова предност што ја даваат социјалните мрежи и можноста да се презентира истото, неспорно е дека се отварат нови вински хоризонти за нашава земја и за сите винопроизводители. Бидејќи виното е составен дел од вашиот живот последниве неколку години, да не речем и доминантен дел од вашиот живот, Зоран, што е магијата на овој пијалок што има таква мок да ги сплотува луѓето, државите, земјите и да гради мостови на пријателство и на соработка секако? Видете, виното ги спојува сите. Нема вера, нема политика, нема интереса и дури ни пријатели знаат да седнат со чаша вино, да разговарат и разговарат и да преговарат. Значи, виното ги поврзува сите. И романси има, знаете, и бизнес има, све има. И нашата шанса е тоа, со преку виното ние да се представиме на светот. Светот да не види. Виното е магија, нема тука што. Со вино можете све да направите. Виното е дарба, како да дарба од Господ. Значи, виното е
е моќ, така? Виното е убавина, виното може се да направи. Верувате, чуда може да направи виното и ние исто така можеме чуда да направиме во оваа наша прекрасна држава. Преку виното. Зоран, ви благодарам за одвоеното време и за можноста да ги запознаеме гледачите одблиску со вашата необична приказна, значи во некои зрели години да започнете да се занимавате сосема со нешто друго, со нешто ново, а при тоа да остварите мускавичен успех, не само личен, туку воедно и за нашите убави македонски вини, убавото македонско поднебје. Ви посакувам уште многу успешни вински приказни и вински фотографии. Ирена, ви благодарам за поканата, стварно мило ми беше и пријатно што ја раскажав мојата приказна. И се надам, мојата платформа е отворена за секој. Секој што сака да дојде, може слободно да ми се најави, ќе биде добро дојден на мојата платформа и представен во светот. Зоран, ви благодарам за одвоеното време и за можноста да ги запознаеме гледачите со вашиот необичен вински пат, а посакувам вашите вински фотографии, наши убави македонски вини и знаменитости и понатаму да ги гледа светот со голема љубов, со големо внимание, бидејќи и вината, и Македонија, а и ентузијазмот и љубовта кој што вие ги вложувате во ова што го правите, го заслужува тоа.